огништо. Муабетот за манетот ми дојде на дубав слан чартер, пред многу лета господови, кога со другите ми дечиња моишите нескопската низолошка. Таму тие полеки целоживотните, на голема радост покажат, устоевме пред къщата на змиите. Во очите им видов вера, надеж и љубов. Тој момент се стори кој искра, која го разпламети огнот во моето огниште од спомени и думи, напластени уште од моето рождение. Огон кој грееше, но и ширеше реја, која ме опијани исто кој актуелниот ни момент сегашен. Напластените реченици, во аманет, секој чуканчиња полни со зборови, што ги пеев додека излегува устите на Милица, Борис, Стојко и Бисера, моите дедовци и баби, што излегуваат од устите на Стојан и Станика, моите родители, од устите на сино Јорги, керето Јована и жената ми Христина, од устите на сестрата Милица, зето Кире и внуката Вања, и од устите на мојата најблиска рода. Зборови што излегуваат од устите на професорите, даскалите, пријателите и другарите, како од устите на Свето Петрович, Александра Лепавцов, баќата Владо и Ристо Паунче, како и Марјан Калевски, мојот школски факултетски другар, која чија што соба, спремајки испит за лето факултет, далечната 1995-та настана поемата Дупка. И конечно, зборот кој излегува од устите на Мето Ивановски, бардот на македонското актерство и рецензент на овој текст. Пењето без мезе не ојд, така да јас и мезе во библиотеките ни со следни литературни дела за македонските работи од Мисирков, зборникот на народните песни од баѓата Младиновци, собраните Бело Цебеков, собраните драми на Горан Стефановски, пирот Петре Мандреевски, драмите на Чехов и мемуарите на Петра Манджуков, мој прародна потатковата Милоза, чие име го носи главниот лик во Аманетов. Цело време, во раните мугри, кога има време да пишува, во занина ми одеше прекрасната македонска изворна народна музика, а во предина, спротив ништото Библијата, очите ми понекогаш и солзи ронеа. При тоа, од далечината ги слушам гласовите нашите предци, кои везе разни преданија за Србијата раскажани во Дебар Мало, Маджид Мало, Чајри Топана, во Визбегова Мирковци, Бразда, Кочевиште, Скопца, Црна Гора, во Спасинци и Огут, Кривопаланечко, Маријово, Галичник, Лазарополе, Гари, Охтско, Трушкиот крај, Прилепскиот, Битолскиот, Поречието, Струмичко, Манешевијата, Овчеколието, околијата на Петрич, Благоевград, Сандатски, Воденско, Леринско, Костурско и Кукушкиот крај, како и Мала Преспа и Горанскиот крај, или, кажано со еден збор, предани и легенди од целата етничка Македонија. На крајот се отрезнив со радиото на кое врвеа утрински вести за... Но и покрај се, воопшто се чувствувам маморен, а ми заедно со Србијата сум закрен од моето распламнато огниште. Сепак се чувствувам многу мал, спрема се што е горе споменато, но толку голем, да ми кажам од срце, душа и ум, едно големо благодарам за Аманетов што ми го даривте.